Каменот во бубрегот на кондовецот Агим Красничи половина час ја блокираше штипската болница. Тој на преглед во болницата е донесен околу 10 часот наутро под силно затворско и полициско обезбедување. Комбито со кое беше превезуван Красничи беше придружувано од четири полициски крајслери. Според информации на телевизија Стар, Красничи утринава се пожалил на болки во бубрегот, пошто итно е пренесен во штипската болница. По прегледот кој траел околу половина час, тој повторно е вратен назад. Инаку, Агим Красничи во штипскиот затвор одлежува 6,5-годишна затворска казна. Поради злосторничко здружување е осуден на 1,5-годишна казна, а за недозволено држење на оружје и распрскувачки материјали доби 6 години затвор. Но судот ја преиначи одлуката во единствена казна од 6,5 години. Заедно со него беа осудени уште седум члена на вооружената банда, а сите заедно добија 53 години затвор. Пред 2 години, Красничи во штипскиот затвор се ожени со девојка од Косово.